Поранешен директор на јавното комунално претпријатие Брегалница од Делчево доби кривична пријава, незаконски покачувал плати на вработени. Надворешната канцеларија за криминалистички работи Делчево на 13 јули поднесе кривична пријава против СС, 61-годишен од Делчево, поранешен директор на јавното комунално претпријатие Брегалница Делчево, поради постоење основи на сомнение за сторено кривично дело злоупотреба на службената положба и овластување. СС како службено лице, директор на јавното комунално претпријатие, ја злоупотребил службената положба и овластување со пречекорување на границите на своите службени овластувања, при што во периодот од 2023 до 2025 година навкупно 112 вработени во јавното комунално претпријатие Брегалница од Делчево им издал вкупно 92 решенија за зголемување на основната плата поради работна успешност, при тоа без да има предлози од непосреден раководител на работникот и без согласност на непосреден раководител на работникот, со што постапил спротивно на член 51 став 1 од колективниот договор за комуналните дејности и спротивно на член 81 став 2 од колективниот договор за уредување на правата, обврските и одговорностите од работниот однос на работниците од јавното комунално претпријатие Брегалница Делчево и предизвикал вкупна материјална штета на јавното претпријатие од 267 873 денари.